време за меѓународна актуелна сцена со колегата Дејан Андонович. Дејан, добро утро. Добро утро, Кристина. Што се случува со вакцинацијата во светот? Еве, колешката Бети зборуваше за тоа како тече во Скопје, но што се случува на глобално ниво? И би сакала да те прашам, бидејќи ги следиш со состојбите, што се случува со вакцината на AstraZeneca во поголемите држави? Еве, во неколку држави знаеме за мерките за дека нема да се вакцинира под одредена возраст. Во Данска, например, имаат уште недела дена од стопирањето на оваа вакцинација, што се случува во САД? Па, во САД нивниот епидемиолог, 40 години е, нели, на таа позиција, Фаучи, изјави дека САД може да не ја користат AstraZeneca, бидејќи овие контраверзи кои излегуваат изминативе месеци околу последиците од незината примена, дојдоа до тоа ниво да, еве, Соединетите Американски држави сега за сега нивната агенција за лекови се уште ја нема одобрено, но може и нема да ја одобри. Причина за ова е, ми се чини, веста која од утринава даде дополнителен сомнеж у вакцината е од британскиот здравствен регулатор, кој изјави, кој соопштија дека она што го истражува изминатиот период покажало дека се регистрирани 30 нови случаи на тромб по аплицирање на вакцината на AstraZeneca. Значи, лицата кои биле имунизирани со AstraZeneca, бројот на лицата кои добиле тромб и појава на тромб како резултат на AstraZeneca се качил за 30% наспроти 30 лица наспроти оние 20 кои беа во првите месеци откако излезе AstraZeneca и која предизвика голема дебата пред се и политичка, но и здравствена, да дојде до таму Европската агенција за лековите да заседава и Светската здравствена организација и да видат дали AstraZeneca е добра или не е добра. Она што овие две агенции го утврдија изминатиот период дека таа е безбедна за користење, но сега, ако се земе во предвид дека AstraZeneca е оксфордска вакцина, изготвена од британско-шведска фармацевска лабораторија или компанија, и самите велат дека предизвикува, дека се зголемува бројот на случаите кои се регистрирани, дека предизвикува тромб, дополнително фрла сомнеж врз оваа вакцина, а Фаучи го спомнавме во почетокот, Соединетите Американски држави се уште размислуваат дали да ја користат вакцината. Фаучи најави дека дури е подготвен и Соединетите Американски држави залихите кои е и ги имаат од оваа вакцина, ако е се уште не ги користат, да ги префрлат на други земји, што само укажува дека AstraZeneca останува контраверзна и натаму и наспроти сите оние популярни вакцини изминатиот период AstraZeneca привлече најголем публицитет, би рекол малку и негативен за тоа кои ќе бидат последиците доколку ја користите и се имунизирате со вакцината на оваа фармацевска компанија. Така, и да не забравиме и дека и европските представници исто така патија критики, но поради спорото, бавното доставување. Ако добро ги пратев глобалните медиуми, исто толку контроверзно беше и во Германија, каде председателот на државата ја прими вакцината на AstraZeneca, но министерот за здравство одби да се вакцинира со оваа вакцина. Па поделени се и во Германија. Јас изминативе два дена или три анализирав на тема имунизација на западните држави, пред се овие големи западноевропски држави. Ке подсетам, пред три дена имаше видеоконференција помеѓу Ангела Меркел, германската канцеларка, председателот на Франција Еманул Макрон и Владимир Путин, кои покрај затегнатите односи помеѓу Европа и Русија, пред се околу Навални и околу состојбите кои се најавуваат во Украина, сепак под притисок на недостаток на вакцини за европјаните и пред се оваа, би рекол, мини афера или афера со AstraZeneca, дури се согласија со Русија да направа договор за испорака на контраверзната за Западот вакцина Спутник 5, или руска вакцина, па одек на веста дека европјаните надскоро би можеле да се имунизираат со руската вакцина.
што се случува на политичко воено поле, остри реакции од САД кон Русија упатени за поставувањето војска на украинска граница. Се чини дека глобална тема ќе биде у наредниот период, глобална геостратешка тема ќе биде Украина и состојбите околу Украина. Ќе подсетам, во 2014 година дојде до смена на власта, дојде до демократските проевропски сили и пронато сили во Киев, дојде до судир со руските области во Донбас, Лугански и Донец, каде што во таа војна загинаа 13.000 лица, се смирија страстите, но изминатиот период повторно се зголемува тензиите со доаѓањето на американската администрација на Джозеф Бајден. Се најавуваше дека Украина би можела да добие поддршка да ги преземе повторно оние руски провинции во Донбас, значи Лугански и Донецк, кои не се контролираат од Киев, туку се контролираат наводно од Москва. Се најавува голема украинска воена акција за мај, меѓутоа тоа се само спекулации. Оно што е ново е дека и Русија почна да распоредува огромен број на вооружени сили долж границата со Украина, зашто НАТО вчера, НАТО Алијансата, војниот врв, заседаваше и изрази загриженост. Од друга страна, Соединетите Американски држави, вон оние структури на НАТО, ја предупредија Русија да не се игра со оружје и да не распоредува толков број на трупи долж границата, бидејќи се стравува дека Русија би можела да влезе во Украина и да го заштити оној дел на руското, проруското население, што би представувало нели кршење на меѓународното право и упад на некој начин во странска држава. Русија утридама на овие забелешки на НАТО и Вашингтон во свој стил одговори дека Русија има право на своја територија да распоредува трупа и вооружува сили по своја волја и по своји проценки, и изјави дека нема да се меша во конфликтот во Украина, и покрај тоа што доколку дојде до кршење на човековите права, претседна руското малцинство би можела да посредува. Сето ова само фрла едно огромна најава дека може би у наредниот период ќе видиме сведоци на повторен вооружен конфликт. Според западните аналитичари, пред се НАТО стравува, односно балтичките држави, Украина, Латвија, односно Летонија, Естонија, како и Украина, за НАТО, според нивните проценки, се Ахилова пета, бидејќи Русија би можела многу побрзо да распореди сили и да ги анектира овие територии, што не би било добро за мирот во Европа и во светот воопшто. Ќе видиме и се надеваме дека Русија, Украина и НАТО нема да дојде до некаков вооружен конфликт, и покрај тоа што долго време се најавува, и се надеваме нели дека се ќе се реши преку некој дипломатски пат. Дејан, така е, се надеваме дека се ќе се реши по дипломатски пат и за прашањата глобални, но и за нашите прашања. Еве, веќе гледаме дека не сите прашања се решаваат по дипломатски пат или малку тешко. Сакам само да додадам нешто на двете теми, дека едно од проценките е дека може би воениот конфликт е од долго овлечен и многу порано можел да се случи, но поради ковидот огромен број на војската која би војувала од двете страни има зголемен број на инфицирани, потаму и нивната воена моќ е многу опадната, па ми се чини дека коронавирусот може малку и да ја пролонгира дури и да куртули од воениот конфликт, се со цел нели да сепак на крајот да се избегне евентуална војна. Дејан Андонович, благодарам за денешното вклучување. Се гледаме повторно во понеделник, ќе видиме и ќе следиме какви ќе бидат меѓународните глобални настани во текот на викендот. Ти благодарам уште еднаш.